Општинската организација на СДСМ од Штип денеска излегува на прес за направеното во изминатите 3 години за граѓаните на општина Штип. Реконструирањето на спортските сали во основните и средни училишта се само дел од проектот за подобар живот на младите штипјани. Може. Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Во изминатите 3 години, локалната власт, предводена од СДСМ, темелно и посветено работи во насока на подобрување на условите за живот на сите граѓани во општина Штип. Локалната власт, заедно со владата, реализираа крупни проекти кои се во насока на подобар и поквалитетен живот на младите во Штип. Во овој период реконструирани се четири спортски сали, и тоа во Основното училиште „Ванчо Праке“, Средното училиште „Димитар Мирашчиев“, Средното училиште „Јане Сантански“ и Средното училиште „Коле Нехтенин“. Дополнително, во Основното училиште „Тошо Арсов“ поставена е и нова фасада и нова кровна конструкција. Новото баскет игралиште, кое се наоѓа во склоп на спортско-рекреативниот центар „Суитлак“, е во завршна фаза и теренот е изграден според ФИБА стандардите со рефлектори, ограда, семафор и клупи. Младите во Штип наскоро ќе го добијат долго посакуваниот покриен базен во Суитлакот. Во овој покриен базен новите генерации ќе можат да ги надградуваат своите спортски таленти, а секако и рекреативно да спортуваат. Изградбата на базенот е според предвидената динамика и се наоѓа во напредна фаза. Локалната самоуправа, предводена од СДСМ, создаде услови за непречена реализација на аквапаркот, кој што е дел од спортско-рекреативниот центар „Бергалница“. Овој аквапарк има два базени и содржини за сите генерации. Дополнително, од својот буџет, локалната самоуправа обезбеди нови пристапни улици и реконструкција на водоводната линија до овој спортско-рекреативен центар. Во соработка со Фудбалската федерација започна и реконструкцијата на една од трибините на градскиот стадион, со што овој дел од градот добива комплетно нов лик. Како никогаш досега, за само 3 години во Штип се реализираат голем број значајни проекти за младите. Работиме во насока на подобрување на условите за младите во секоја област. Ви благодарам. Со изградбата на аквапаркот во Штип, како и базенот кој што е во напредна фаза, во населба Суитлак во Штип, градот под Исарот добива комплетно нов лик.